Во теке деветата графичка работилница Софија Богданци. Веќе знаете дека тимот на радио мрежа канал 77 известува токму од лице место што се случува и како се твори. Имам огромно задоволство да поразговарам со виновникот, би рекла, за ова случување, а тоа е Виктор Сементеев. Виктор, еве уште еднаш добар ден. Нели се вклучивме во живо во програмата на канал 77, но сега малку ќе го продлабочиме разговорот и ќе се навратиме на не толку далечната 2008 година кога за прв пат се одржа оваа графичка работилница. Па еве да ми кажете како беше на почетоците, тешко ли беше да се организира се? Океј, значи пак прво да ви посакам добро дојдовте во Богданци. Фала ви што не посетивте и да направиме еден убав прилог за графичката работилница. И така, значи све ова почна далеч од 2008 година, кога јас отидов да студирам во Нови Сад и кога моите познанства малку пошироко нели отидоа, јас ги поканив моите другари од колеги од Македонија и моите другари колеги од Нови Сад и така беше таа 2008 како експериментална година. Почнавме исто со професор Костадин Танчев Динка, кој е веќе во пензија од факултетот на ликовни уметности во Македонија во Скопје. Он ми беше као поддршка за првата година и он беше ментор на таа експериментална работилница прва. И така почна, па следната година веќе се направи дружение на граѓани и графичка работилница Софија од Богданци. После втората година и одлучивме веќе да ги каниме факултетите од регионот. Значи, направивме некои апликации кои ги испративме до факултетите и факултетите да нас ни пуштат студенти, учесници кои се на завршните години на факултетите, кои се дипломци или постдипломци. Тоа да им дојде како една награда и така тоа беше успешно во втората година и веќе третата, четвртата, петата, шестата, седмата, осмата и еве до деветата година стигнавме. Тоа веќе на факултетите веќе се знае, се очекуваат, значи тие апликации баш ги очекуваат сите. Расте, веќе имам слушното дека на некои факултети се собираат, значи стручните кадри па одбираат меѓу најдобрите студенти како награда им го доделуваат ова што се случува денес тука. Учесници на оваа графичка работилница, значи тоа е награда за најдобар студент. Дали ова учество овде има некој ревијален карактер или сепак од задоволство доаѓаат и твора? Па, јас како прво и како што ви спомнав, ги канам факултетите. И тоа значи факултетите да им даде како награда на студентите и тоа им дојде како награда и они се... Они се вчудени, видени кога ќе стигнат тука. Најголема награда е, значи... Да, најголема награда и, баш дека графиката како графика, како техника, не може да си ја овозможи секој студент после факултетот во домашни услови да работи. Ипак треба услови за тоа, треба преси, треба материјали и треба се. И кога сме кај материјалите, пристите веќе да споменеме и за типовите на техника што се користат кога се изработува графика. Графиката како графика може би нешто замислуваме, но сепак тоа е малку послужена техника. Па еве имав можност да погледам тука доста интересни дела. А најмногу внимание ми обрна ова. Зашто станува збор? Па ова е направено прошлите години на графичката работилница, значи тоа е цинк и тоа е работено во длабок печат, значи ова е работено аква тинта со вака, значи тоа е цинк. Цинкот како прво го исполираме да добиеме некоја длатка површина и од после тоа почињаме да цртаме. Сега како се изразуваме на плочите, тоа е до самиот уметник или графичар. Значи овој стрикто се има изразено во аква тинта. Тоа е значи гризање со киселина. Одредени парцели се заштитуваат кај што сакаме да не биде бело, а другото го ставаме во киселина и кај што нагризува киселината, фактички бојата останува таму кај што е гризана киселината и тоа се пресликува на хартијата од после тоа графичкиот лист. Како се реализираат колониите, ликовни, а се случуваат многу интересни настани, а ми кажавте еден интересен кога се во прашање разгледниците. Аха, значи, да, една година исто имавме учесници од Хрватска кои посакаа да пратат некоја разгледница во нивните нели градови кај што живеат.
И баш беше чудно, они ми побара от Богданци као разгледница. Аз немав кай да ги упътам да си купат, нели, разгледница, да пратят в почта, па им дадов идея сами да си направят разгледница. И то им го възможи вместо в печатницата, отштампахме разгледници и то беше едно на фино изкуство, добро. Значи они си пратия нещо дома от Богданци, така спомен. Интересно е тоа што ги вклучувате и на младите, односно децата. Имаме можност на камерите да погледнеме и некои нивни дела, како испадна да бидат тие дел од графичката работилница или ова беше сосема надвор од работилницата како факултативен настав? Значи тоа исто со Сдруженијето, нели, на граѓани графичката работилница Софија, тоа не беше идеја со една професорка од Заграбачката академија, значи Инес. Неизвина беше идејата да собереме млади деца, значи од основните школи тука од околината со ментор и да ги упатиме во графиката малку и да направиме нешто и со младите деца. Значи тоа се одржи пред година дена. Многу добро беше тоа искуство со малите деца, значи која годишна возраст беа претежно? Па осмолетка беа децата, 6-7 одделение имаше дури и помали деца. Значи имаше вака, имаше двајца ментори од Заграбачката академија, како ментори дојдоа тие со проект веќе приготвен за децата што ќе работат, траеше 5 дена, имаше 25 деца учесници, значи од регионов. И ние за тие 5 дена успеавме да направиме 25 матрици и да отштампаме по 4 отпечатъка од секоја матрица, значи тоа беше малко напорно. Секоја ликовна колонија во Богданци завршува славно, би рекла, со по никој спомен. И тоа направено од учесниците и пред цел менторите. Ова ми го одземе вниманието Богданци 2014. Дали може малко да ми образложите? Вака, значи секоја година се дешава по нешто, значи учесниците, они сами видуваат дека сакат да остават нешто од нив и да биде нешто заедничко. Значи баш ова во 2014 година сите учесници направија едно сито, ова е сито штампа. Значи нивните имиња ги ставија ветерниците како заштитен знак, нели, на Богданци од недавно и напиша Богданци 2014 и ставија некој мувит дека тоа не е, нели, заштитен знак во Богданци, дека е многу топло, па ги имаме и мувите. Они доста имаа проблеми со тие муви, таа работилница, да. И така да ми го направи овој, тука са нивните подписи, тие што го штампа, како една благодарност. И тоа би беше како поклон последниот ден, јас не ни знаев дека овој го правеле, они го направиле скришум без јас да видам и на последната вечер на изложбата они ми го дадоа како поклон и разделија на сите учесници по еден ваков отпечаток. Ова е од 2014, а ова овде со Врпчева? Значи тоа е 2013. 2013, значи беше еден професор Дзвонко Тилич, тој од Новосадската академија, он беше ментор тука. Значи он се изразува во неговите графики, во неговите дела, неговите мотиви се риби, нешто скара. И значи баш во учесниците исто го направија, тука се изразија во линорез, тоа е линорез техника, висока штампа. Значи ги нацртаа рибите на професорот, професорот го клава како, нели, морнар и сите учесници во бродчето. И едно фала ми не напишаа како благодарност. Исто јас тоа не го знаев. Исто тука од позади се подпишани тие што го праве овој линорез. Исто ми го дада. Исто ми го дада како поклон на отварањето на изложбата. Да, тука се подписите на уметниците. Секоја година им правиме, нели, некој ќе дојде, некој дизајнер, компјутерски дизајнер, па сакаме да остане нешто. Пример, 2009 година направивме некој таков специјален каталог со учесниците. Секоја триенална изложба правиме како озбилен каталог од сите 3 години со учесниците. Значи, ова е првото триенале, ова е каталогот од второто триенале. Сега очекуваме и уште еден каталог таков поголем за третото триенале. Деветото издание на оваа графичка работилница се движи кон самиот крај, а како
финална точка е нормално изложбата и местото каде што ќе можат да се погледнат оние дела кои што се сработени. Кога да ја очекуваме и што потоа? Така, значи, еве, веќе сме на средина од графичката работилница, ни остануваат уште 4-5 дена. Значи, веќе се приготвуваат при крај се со матриците, од денес или од утре веќе почнува озбилно да се штампа и завршната изложба ќе биде во петок на 2 септември во 20 часот во просториите на печатница Софија во галерискиот простор. И тие дела ќе бидат изложени и ќе може да се погледнат, значи, шо, како се изразили студентите во овие 10 дена тука во Богданци. Така, потоа може да се погледнат и делата на Тривијале. Образложите ми малку околу ова. Така, значи, ова е веќе 9-та година поред, а решивме, значи, од веќе 3-та година која направивме, решивме да има секоја 3-та година Тријанале, како по-голема, по-голема изложба и тоа, се, тоа го правиме, секоја Тријанале го правиме во Скопје. Значи, оваа година исто ни е Тријанална година, значи, 3-то Тријанале, исто јубилејна година ни е, значи, и оваа година ќе излагаме во Скопје. Каде при крајот на годината, така? Така, така, сега значи да заврши оваа главна сесија па да почнат веќе подготовките за триеналната изложба. Значи се прави избор на графики, значи од трите години и така по тестиот избор на графиките се излагаат во Скопје. И за крај ме интересира дали е тешко да се организираат настани од ваков тип, дали барате дополнителни спонзорства, колку мислите дека се дава поддршка на овие настани посебно од областта на културата? Па, вака, ако си љубител на тоа што го работиш и ако го сакаш тоа, нели, што го организираш, воопште не е тешко. Добро, окей, малко е мако трпно дека има ипак 15 учесника, треба сите да ги задоволиме со материјали, со... Спестување со оглед на тоа дека е меѓународна. Така, така, со спестување, со пречек, па од сите земји, со превози, со све тоа околу организација, ама последниот впечаток, значи, кој ќе се види тоа, значи, тој цел умор, све тоа паѓа во вода, значи, ипак е задоволството првично. Иначе, за подршката немам дополнителна подршка за работилница од други области, само печатницата Софија стои зад мене и јас сум многу благодарен на тоа. Ви благодарам и вам што одвоивте време да поразговарате со мене пред камерите на Радио Мрежа, канал 77. Хвала ви на вас уште еднаш што дојдовте да ме посетите и јас сум ви многу благодарен. Тимот е овде во печатницата Софија, каде што впрочем се реализира и графичката работилница, за која што многу пати зборував на нитетер на канал 77 Радио. А и ви имате можност да погледнете и видео, па да проследите и дополнителни излагања на сите учесници на оваа графичка работилница. На моја огромно задоволство имам можност да поразговарам со менторот кој што доаѓа од Хрватска и тој ќе ги принесе сите негови импресии од ова 9-то издание на графичка работилница Софија Богданци. Игор Чагров, добар ден, како сте? Добар дан, добро, одлично, хвала на питање. 9-ту годину се одржава радионица, загребачки студенти су то од самог почетка. Ја сам чуо искуства студената кои су веќе били ту на радионици. Една моја колегица, професорица, е била исто тако и менторица. Се одржува 9-та година, порета студентите од Хрватска се увде од самиот почеток, така да имам слушнато за искуствата кои ги имале на работилницата, една моја колишка беше и менторка. Така да бев насочен и информиран за работите кои се случуваат овде и конечно нели пристигнав и тоа вука на ментор. И она што за мене е најзначајно е дека овде се собираат студенти од повеќе држави од регионот и според мене улогата на ментор во оваа работилница не е да ги учиш како да работат, туку е мост помеѓу нив за размена на искуство. Графиката како ликовен правец има свој правила, но и секоја ликовна академија нуди различни финеси кои студентите само на вакви работилници би можеле да ги согледат и научат. Секако ова е и одлична можност за дружење. Пренесу једни другима и прије свега да се друже и можда да то буде залог за будучност да они да се кроз графику и далје излажу и друже у будучности, а не само на овој радионици.
Одблиску ја следиме графичката работилница Софија Богданци 2016. За сите вие кои што редовно ги следите нашите видеа, објавени на Facebook фанпејџот на канал 77, знаете дека станува збор за меѓународна графичка работилница, а тоа значи дека имаме посетители како од Србија, Босна и Херцеговина, Словенија и така натаму и така натаму. Сина се 15 седмина, а еве да погледнеме една техника работена во графика, зашто станува збор, како се работи и која работи се разбира. Еве, најпрво ќе ни се представите од каде доаѓате? Добар ден, мој име е Филип Стефанович, долазим из Белград. Доаѓам од факултетот за ликовни уметности од Белград. Така, и кога пристигнавте, како ви се допаѓа оваа работилница? Работилницата е одлична, а условите феноменални. Која техника ја практикувате сега? Што работи? Којим се ја бавиме техника сум жиг. Техниката со која јас работам е сув жиг во длабок принт, каде се принта без боја и матрица и се добива релјеф во профилот. Студирам на Академијата во Љубљана и работам во техника пакопис. Мојата цел е да направам од светли до темни линии на плочата. Да, до таму. Ми е трети пат да работам со оваа техника и да ги правам ове линије, јер желим да е пуно тамније. Иако колонијава, односно графичката работилница е меѓународна, нормално дека имаме и македонци. Може ли да ми се представите и да ми кажете на која тема работевте денес и која техника ја користите? Здраво, јас сум Стефан Екимовски, доаѓам од Крива Паланка. Некој имам завршено Академија за ликовни уметности во Скопје. Нова графичка работилница сум прв пат и тука работам на техниката бакропис. Мојот мотив што го обработувам е дневник и го работам веќе 5-6 дена и сите работи што се случуваат околу мене ги забележувам на плочата. Јас сум Ќори Ѓорѓе, долазим со Академија уметности во Новом Саду, имам звање дипломирано графичар од ове години. Од оваа година сум дипломиран графичар, завршив во класата на Слободан Петровиќ. Техниката со која јас се занимавам е линограф, а ја комбинирам со колографија, а основните средства за работа кои ги користам се линолеум, песок и нитролак. Којом се бавим. Темата на која што се придржувам на оваа графичка работилница ми е човековата емоција. Се базирам на она внатрешното, на она што човек го носи во себе. Но во денешно време ми се чини дека тие работи се губат. Според мене, нели? Јас сепак настојувам чистата емоција да ја истакнам ни самиот портрет, а на него гледам како на индивидуална мапа која ја поседува секој од нас и тежнеам кон тоа да ја искажам, истакнам и представам структурните делови кои ние ги носиме во собствените портрети. И тежим да искажем и да представим сите неки структурални делови кои ми носиме на своем портрету.